Синодот на Македонската православна црква Охридска архиепископија очекува до крајот на овој месец да го добие томосот за автокефалност, а сегашниот статус како автономија на Српската православна црква го смета само како чекор на патот до конечната цел, изјави владиката Тимотеј по денешната вонредна седница на синодот. За различното толкување на испратеното писмо од страна на МПЦ, Тимотеј вели дека секој го толкува како што му одговара, а во писмото конкретно стои дека се бара автокефалност, а не автономија. И таму се наведуваат покрај друго да се исполнат неколку точки или од 9 или 10 точки кои што треба да ги исполни една православна црква за да биде предложена од страна на својата матична црква од која што се одделува, во конкретниот случај е Српска православна црква за нас, таа да ја извести Цариградската патриаршија и останатите православни цркви и во согласност на сите останати да се издаде томос. Томосот треба да го подпише Цариградски патриарх и Српскиот патриарх во конкретниот случај. И мислиме, тоа го се надеваме дека до крај на месец ќе биде. Тимотеј информира дека синодот на денешната седница одлучил да ја прифати поканата за сослужување со Српската православна црква, што ќе треба да се случи утре во Белград. Делегацијата ќе ја предводи македонскиот архиепископ Стефан, придружуван од тројцата највозрасни владици, а по ова очекуваат зенничка литургија да има и во Скопје. Преку ова се воспоставува единство не само со Српската православна црква, туку и со останатите православни цркви, а тоа е еден чекор до очекуваниот конечно разрешување на посакуваната цел, а тоа е автокефалност на Македонска православна црква. Ова е апсолутно чекор, и тоа голем чекор, во решавање на статусот што го чекаме 55 години. И имајте стрпливост, мислам дека да заврши овој собор на Српската православна црква, ние ќе имаме дефинитивен став по решавање. Инаку, тоа е начин и пат за кој се, до кој може да се само дојде до автокефален статус. Тимотеј потврди дека денеска поглаварот на МПЦ Стефан испратил писмо со благодарност до Вселенскиот патриарх Вартоломеј, а на 50-ница, односно на 5 јуни духовден, ќе имаат и заедничка литургија во Цариград. Писмо со благодарност до Вартоломеј денеска испрати и председателот Пендаровски. Во него оценува дека била исправена историска неправда, а целосно заокружување на автокефалноста на Македонската православна црква Охридска архиепископија е одврвен национален интерес.